истакнам дека најпрво дека прекрасно изгледате како и секогаш. Вашиот бренд секоја година е во центарот на вниманието со својот ексклузивитет и раскошна мода на Виенскиот бал, така и оваа година. Кој е концептот на Елена Лука во рамките на програмата на 24-тото издание на Виенскиот бал? Стандардна концепција, 60 и неколку халини се наши вечерва на Виенскиот бал. Им благодарам на сите што ја следат работата на Елена Лука, на прекрасните дами, на сопругата на амбасадорот, на сите прекрасни дами кои што се тука вечерва, кои што и оваа година одбра дел од колекцијата на Елена Лука, од новата колекција Пролет лето 2025, одбраа балски халини, затоа што знаат дека ги работиме професионално. Меѓутоа, многу е различно за мене оваа вечер. Елена Лука сепак е од постоењето на балот во Македонија. 24-ти пат се организира и се случува. Ние сме дел, можеби 15 години го следиме балот, меѓутоа морам да кажам дека ваква убавина како што има вечерва со овие прекрасни млади луѓе, никогаш балот не се случил како таков. Затоа што годините назад, реално морам да кажам дека секој не може да си дозволи можеби да биде дел од овој настан. Затоа повеќе беа можеби застапени малку повозрасни луѓе, гости. Мислам дека оваа година имаме најмногу млади луѓе и еве Елена Лука во соработка со Австриската амбасада, меѓутоа и во соработка со гимназиите, денеска ги донесе овде овие прекрасни луѓе да се дружиме. Нормално, ја носат последната колекција, доста матурантки имаме кои што и работат кастам, изработија, меѓутоа оваа колекција која што е и спремна, готова за купување, би кажала, луксузна колекција. Меѓутоа во соработка со нив, не само што како матурантки достојно ги носат, дадоа посебен карактер и печат на сето она што го работи Елена Лука и еве двете култури практично се споија. Ние учиме доста од тоа како се организира еден виенски бал. Овој период бевме заедно во комуникација со Австриската амбасада и нивниот тим. Тие пак од нас, ете, учат дека и ние имаме висока мода или можност да направиме нешто што е оригинално и се носиме рамо со рамо со светската мода. Морам да кажам дека... Добро вечер, амбасадоре. О, многу ми е драго што ве гледам, многу ми е драго. Приубава организација. Не ме пуштаат да излезам од тука, приубаво ми е. Приубаво изгледаш. Приубаво изгледаш. Дамски стил. Кажам дека сопругата на амбасадорот рече дека е презадоволна од креацијата и прекрасни зборови кажа за вас. Веќе други пат, тако е, да, као и Многу ми е, да. Значи, овој тип на креација кој што е пастелна, максимално убава со еден убав органтин, мислам дека прилега само на сензитивна дама, како што е амбасадорката, со прекрасен накит на дополнето, не знам, една питома природа, ама сепак енергична госпоѓа. Ние реално многу се засакавме уште од почетокот. Тако е, од први пат. Од почетокот, да, од прошлата година се дружиме доста. Имаме комуникација, пред се сметам дека сме добри пријателки, па после креираме, ја сакаме модата, сакаме некои заеднички нешта. Многу ми е чест и задоволство дека вечерва амбасадорката одбра повторно креација на Елена Лука и мојата огромна чест е што сум овде вечерва, заедно со овие прекрасни деца, средношколци, матуранти, кои што мислам дека овој бал го направија најмлад, најсвеж, енергетски полн и кажав, докажавме сепак дека знаеме да работиме мода на светско ниво. Тако е. Ние како Елена Лука сме биле поканети, така, во Виенскиот бал, сме биле во Виена и видовме таму какви халини носат госпоѓите од Виена. Тој беше хуманитарен еден виенски бал и ние дониравме халини од Елена Лука. Меѓутоа, морам искрено да бидам, нескромно да признаам дека мислам дека достојно конкурентни ќе бидеме на тие креации во Виена. Слажем се, апсолутно. Така ли да? Тако е. Да. Еве. Признам дека и вие вечерва прекрасно изгледате, тоа е креација секако на Елена Лука. Јас толку имав време, еден сат да се спремам. Доцнам како и секогаш, многу ми е криво, оти малку имам и оперативна една позиција. Трчам, меѓутоа сметам дека оваа креација од Елена Лука е достојна за мене, за годините, за статусот, за позицијата, за овој прекрасен настан и мислам дека малку ќе бидам конкурентна. Повеќе да ја прашате госпоѓата, оти приубаво изгледа. Хвала. Како ти се допаѓа, како се осеќаш во ова, како се чувствуваш? Дивно, многу дивно, да. Да? Угодно, лесно за движење, да, за играње, така е. Уопште за движење и за играње нема никакви сметње. Сад смо баш пробале, така е. И тако да сам стварно презадоволна. Као прошле године, тако и ове, хаљина е потпуно практична, прелепа, удобна. Кажете ми, оваа година како сте задоволни затоа што донесовме толку убави гости, млади луѓе од Тако е, тоа е, ове године е тоа најбоље од свега, да кажем искрено, тако е. Многу деца, многу прелепа деца, талентирана, и надам се да ће да наставе у овоме светлу да се креће и бал и све друго. Имате преубава вечер. Хвала. Благодариме.